Јас со моите колеги и политичари сум имал тогаш средби и со други луѓе кои биле вклучени во организирање на војната, на УЧК и така натаму. Морам да ви кажам дека од првата средба со Али Амети, од сите тие така помодериран, ако може да се рече, и по сфаќања, иако он тогаш како портпарол и командант на УЧК, некако ми делуваше како човек кој не би можел да биде наклонет на убиства, да речеме, на цивили, на објекти, црквени, цркви и така. Еве, тоа е моето мислење и мислам дека низ политичкото действување некако и го потврдува тоа што сум го мислел и тогаш. Дури тој беше и во времето кога ние ги водевме тие разговори за рамковниот договор, морам да ја кажам дека најголем компромисер беше Али Амети. Ние бевме многу посврсти на маса во однос на некои работи за, да речеме, за јазикот, за правата. Обично Али Амети ги правеше компромисите. Добро ќе беше доколку тој се потрудеше тие луѓе што мачеле цивили да лежат во затвори, а наместо тоа тој да се залага тие да бидат ослободени. Тоа ќе ви поверував дека е хуман човек, вака баш и не ми делува многу хуманистичко, да ви кажам искрено. Знаете како, понекогаш страдат фамилии, семејства, луѓе како жртви на некои повисоки политички интереси, државни интереси. Политиката сепак понекогаш е сурова. И тука јас се сложувам дека за жал се случуваат и во политиката такви работи. Дали може еден албанец како вас, еден интелектуалец, вас е сетна за интелектуалец, да каже нешто, а при тоа да не се плаши дека некој нешто ќе му направи, бидејќи ми албанците има многу калашникови? Дали вие вечер, ако изјавевте, да, јас ги осудувам тие злодела и не сум за амнистија, дали може би ќе се плашевте некој да ви не чека со калашников пред прак сега? Па добро, ние што имаме искуство во политиката, што се вели, не ни е сефте. Тешко е да обстојуваш во политиката со концепт, да речем, со мирни политички средства да ги решаваш работата. Бидејќи тогаш во нашите очи таквите јастреби кои мислат дека само преку нишан, преку војна. И не ни било баш лесно. И 2001-ва... Тогаш сте биле под закана да бидете убиени, така? Па ние, да ти кажам дека сум имал доста такви пораки, дури и од двете страни, и од страна на некакви ТМРО, кои ми пишува и писма и телефонски, денеска, утре ќе ви ликвидираме. Понекогаш политичките ставови не биле, да речеме, тогаш ние имавме политички став со мирно решение, мислам, мирно да се решаваат работите и правата и се, а тие кои биле определени за друг начин на решавање на проблеми, биле на еден начин. Дали ќе се судрувавме, меѓутоа морам да ви кажам дека ние во целина имавме добри релации со луѓето од УЧК, нивните водачи, почнувајќи со Али Амети, затоа што тие релации кога тој пристана на еден начин да ние на маса ги водиме разговорите, односно преговорите, сепак еден воинствен човек кој ја води војната,
i da sedneš so nego i onda pristane deka jeve vi je gospoda od PDP i vi je od DPA, sednete, dogovarajte, ja sam tu kako treba nešto za konsultaciji. Sepak to znači deka ta komunikacija ne beše i loša pomeđu, posebno pomeđu PDP i UČK, zato što DPA vo početokot se sudri. Tije beja del od vladata, ne li? I vo prvite reakciji nivni beja dosta protiv UČK i едва се смирија и едва и после да ги коригира. Доколку бевте на местото на министерот за одбрана, дали ќе бевте во Карпалак да дадете почет на загинатите војници? Како министер за одбрана, да, би отишол и во Карпалак, али би отишол и во Луботен, би отишол и во сите места каде што има загинати. Јас не би правил разлика, затоа што моје, нека биде и лично мислење, веројатно имам исто мисленици, е дека најмалку се виновни тие што се загинати во времето на 2001 година, затоа што нивните идеолози сепак денеска, Бога ми, не живеат лошо со сите тие политички. Дали е точно? Дали бете вие во Билјанин извори, кога се, мислам, во вилата во Охрид, кога се договараше Охридски договор, дали бете таму? Па ние во време се вклучувавме, се зависеше од темата. Дали е точно дека тоа политички дел? Дали е точно дека македонските политичари се бањале доле на плажите, се труделе да играле тенис? Буквално биле на пикник. Не сум сведок на тоа, мислам. Јас од време на време сум бил, меѓутоа такво нешто, па знаете како, чудни се понекогаш и војните, луѓето кои се во тие преговори, во тие убави, кажано, сали, кабинети преговарат, а во исто време некаде се војува, така беше. Па ние имаме такви ситуации. Имавме ситуација во Косово. Имаш слушнато за семејството Јашари и за Дреница. Во Дреница се војуваше, а во Приштина работеа дискотеци. Мислам, во дискотека одеа луѓето. Дали е човекот такво суштество што... Доколку вашите синови донесат македонски снаи, дали би им се утеле? Па морам да ја кажам дека тоа воспитување патриаркално и традиционално, љубовта прави се, меѓутоа предноста би го дал на тоа да сепак знаете да бидат алманки. Да? Што немам ништо против дали се македонки или странкини или така, меѓутоа сепак мислам дека тие се некои предности од истата вера, од истата националност, предностите се и во однос на успевање на бракот. А и поедноставно ќе биде слабата музиката, ќе биде една иста. Многу други работи понатаму во животот се поедноставни. Ова човек може да има ширина и ние имаме и такви примери и ќе се помириш со тоа дека и такво нешто може да се случи. Меѓутоа, кога би бил во ситуација код двете работи, која ти е прва да бираш, мислам дека дури и секој човек би се определил така. Много благодарам за вашето гостување, беше много интересно. Благодарам и од вас. Благодарам, имате покана да бидете пак со нас. Почитаме вејачи, малко го одлоговлековме овој триод, единствено имаше прашање на кој што сакав да ги слушнам одговорите од нашиот гостин, така да малко се различи интервјуто, значи нема да има вечерва реприза.
бидејќи нема да има простор да ја пуштиме утре, ќе ја пуштиме репризата. Завршуваме со едно многу добро видео што го направи еден наш музичар за време 2001. Песната се вика Крива е она, па да се подсетиме на тој немил момент од нашата историја. Останете со нас. Во четврток гостинки ни биде професорот Димитар Мирчев.